Джеймс Ган го најави продолжението на Superman Man of Tomorrow, лајтсейберот на Дарт Вейдер е продаден на аукција за $3,5 милиони и Universal го бадалија следниот филм на Джордан Пил. Добре дојавте во Гиковски, недовно со Марио на дебели гикови, овозможено од Goblin Games. Ајде да почнеме со нешто многу интересно, а тоа е дека лајтсейберот на Дарт Вейдер, кој што беше користен во првата трилогија на Star Wars филмовите, е продаден на аукција за $3,5 милиони. Тоа реално е сериозно колекционерско парче да се има, пошто е старо околу 50 на години реално. Режисерот Джеймс Ган официјално го најави продолжението на Супермен, кој ќе се вика Man of Tomorrow, треба да го очекуваме од 2027. Ова е едно од најбрзите најавувања за продолжение на суперхеројски филм и се гледа кој едва го чека. Daredevil наскоро пристигна во играта Marvel Rivals и тој што го правил дизајнот на карактерот треба да се награди со нешто многу сериозно. Што е ова бе? Види колку добро личи. Актерката Софи Тарнер, позната по улогата на Санса Старк во Game of Thrones, официјално ќе игра улогата на Лара Крофт во следниот Tomb Raider филм. Интересно што Sony Pictures на нивниот YouTube канал има плейлиста за Spider-Man Brand New Day и има 2 видеа ставени кои што се приватни. Дали тоа значи дека наскоро ќе добиеме тизери за Spider-Man Brand New Day? Леле. Стивен Спилберг има желба да режира Call of Duty филм. Добро. Официјално во изработка е адаптација на играта Life is Strange од страна на Amazon Prime, која што би требало да е интересно проектче. Играта Hollow Knight Silksong ги сруши сите можни рекорди на Steam, уште првиот ден имаше над 500,000 играчи. Приквел серијата E.T. Welcome to Derry искача на 26 октомври на HBO, тоа ќе се гледа дефинитивно. А компанијата Universal го баталија следниот филм на Джордан Пил. Очигледно и они сватија дека не е добар режисер. Тоа е мој став, стварно не ми се допаѓаат филмовите на Джордан Пил, затоа го кажувам тоа. Ова не завршуваме со нешто многу интересно од нашите пријатели од Goblin Games, каде што може да се најдат друштвени игри, игри со карти, имаат прекрасен gift shop од кај што ние се земавме едно многу интересно Stranger Things Hellfire Squad шишенце и дополнително си земавме еден многу интересен Funko Pop. Посетете ги Goblin.